Само испукани и зачадени ѕидови останале од домот на семејството Крстевски од Кратово. Пожарот кој избумнал синоќа во вечерните часови, за миг го уништи сето она што ова трочено семејство го создавало со години. За среќа нема повредени, затоа што сопственикот на куќата бил на работното место во рудникот Добрево, а неговата сопруга и ќерка биле на лекување во Скопје. Пожарникарите стигнале за кусо време, но само со лопати и противпожарни апарати, бидејќи обилниот снег не дозволил пожарникарското возило да пристапи до куќата. По пожарот семејството Крстевски остана на улица и бара било каква помош. Како сами што гледате, све ми е изгорено, немам ништо. На улица сам. Не сам моќен, затоа што пред еден месец ќерка од операција од рак, 5,5 евра, по њума за 10 дена. Жена е исто операција од кукови, 1500 евра. Немам, ако има некој душа и грее, нека помогне. Борко ноќта ја мина под отворено небо, затоа што нема роднини во Кратово кои би го вдомиле на неколку дена, а неговата семејна куќа во селото Димонце одамна е падната. Снегот и денес продолжи да паѓа во Кратово, а наскоро и семејството ќе се врати од лекување од Скопје. Борко сака да ги пречека во обновени топол дом, но дали ќе успее во тоа? На потек се граѓаните и институциите да ја покажат својата хуманост и да му помогнат на ова семејство. За Сител телевизија од Кратово, Оливер Арсовски.